Го следите дневникот на К1 телевизија. И во овој дневник ви ги пренесуваме најновите настани и случувања од Вардарскот и Квишкиот регион, Македонија, светот и спортот. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Останете со нас. Кандидатите за градоначалници потпишаа кодекс за фер и демократски избори. Само 20% од вработените лица ќе го почувствуваат бенефитот од зголемување на минималната плата. Кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН е за Кавадарци Митко Јанчев, запрен од страна на полициски службеници Алфи. Кандидатите за градоначалници на предстојните локални избори денеска потпишаа кодекс за фер и демократски избори. Синхронизирано на различни локации кодексот го потпишаа и кандидатите за градоначалници во сите општини во Скопје и во цела држава. Учесниците во изборите за градоначалници и членовите на советите на општините закажани за 15 октомври го потпишуваат кодексот врз основа на член 8В од изборниот законник. На ден пред почетокот на изборната кампања, кандидатите за градоначалник на Обштина Велас, Чадиев, Куцевски и Чушков, во име на слободни и фери избори го потпишаа кодексот на однесување. Со овој кодекс, учесниците во локалните избори се обврзуваат и се ветуваат еден на друг, но и на сите граѓани на Република Македонија, дека ќе се придржуваат и активно ќе ги промовираат принципите на слободни и фери избори. Учесниците во изборите со подпишувањето на кодексот јасно изразуваат волја да го почитуваат избирачкото право, кое е еднакво, општо и непосредно, и се остварува на слободни избори со тајно гласање. Почитувани, со подпишувањето на кодексот, заедно ќе придонесеме за спроведување на фер и демократски избори, според највисоки меѓународни стандарди. Ист кодекс за фер и демократски избори беше подпишан и во Демир Капија. Како што е познато, во трката за градоначалник влегува актуелниот Трајче Димитриев од ВМРО-ДПМН и од коалицијата предводена од СДСМ Лазар Петров. Сите учесници во изборите со своите активности го поставуваат фундаментот на демократијата и претонесуваат за градење на доверба во изборниот систем на Република Македонија. Денеска синхронизирано во сите 80 општини и градот Скопје, учесниците во изборите го подпишуваат кодексот за фер и демократски избори. Велес, Демир Капија, Свети Николе, Градско, Чашка, Росоман се само 6 од 80 општини во Република Македонија кои денеска потпишаа кодекс за фер и демократски избори. Со тоа што учесниците во изборите, со подпишувањето на кодексот, јасно изразуваат волја да го почитуваат избирачкото право кое е еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласање. И во Кавадарци и Неготино денеска беше подпишан кодексот за фер и демократски избори од страна на сите кандидати за градоначалници од различни политички партии и учесници на локалните избори. Во пресред на утрешниот почеток на кампањата за избор на градоначалници, денеска сите кандидати за градоначалници од различни политички партии и учесници на изборите подпишаа кодекс со кој се обврза за фер и демократски изборен процес. Со овој кодекс, учесниците во локалните избори се обврзуваат и се ветуваат еден на друг, но и на сите граѓани на Република Македонија, дека ќе се придржуваат и активно ќе ги промовираат принципите на слободни и фер избори, изјави председател на Обштинската изборна комисија Кавадарци Зоран Костов. Избори кои се фер и демократски ги почитуваат принципите на демократијата и доброто владење, придонесуваат за демократски развој на државата. Сите учесници во изборите со своите активности го поставуваат фундаментот на демократијата и придонесуваат за градење доверба во изборниот систем на Република Македонија. И во Неготино денеска беше подпишан кодексот за фер и демократски избори од страна на сите кандидати за градоначалници. Учесниците во изборите со подпишувањето на кодексот
јасно изразуваат волја да го почитуваат избирачкото право, кое е еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласење. Почитувани, со подпишувањето на Кодексот, заедно ќе придонесеме за спроведување на фер и демократски избори според највисоки меѓународни стандарди. Денеска синхронизирано во сите 80 општини и градот Скопје, учесниците во изборите точно напладне го подпишаа Кодексот за фер и демократски избори. Ни впирија пиштоли во лице и се заканија дека треба да не легнат сите на земја, не кажувајќи зошто тоа го прават и кои се. Вака раскажува 63-годишниот кавадарченец Лазо Кочев за случајот на полициските службеници кога го запреле нивното возило во Скопје, во кое е било и кандидатот за градоначелник на ВМРО ДПМН за Кавадарци Митко Јанчев. Пред два дена автомобилот марка Мерцедес во кој што се возел кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН е за Кавадарци Митко Јанчев, патувајќи на кај Скопје, бил запрен од страна на полициски службеници. Настанот е потврден од МВР, откаде што преку соопштение велат дека возилото било запрено поради движење со поголема брзина. Пред камерата на К1 телевизија раскажа 63-годишниот Лазо Кочев, кој бил дел од ова сведоштво. Тој вели дека кон сите четворица биле вперени в пиштоли в лице и биле соочени со дрско однесување при самата акција на полицијата. Требаше јас по наредба вас да ве легнам сите на земја и да ви ставам лисици. Ова ни го кажа еден од полицајците, вели Кочев. И кога прашавме зошто сме застанати, ни рече, вие не сте тие кои што треба да знаете зошто сте застанати, додава Кочев. Како застанавме на возилото, гледаме пред нас странично испаднаа полицајци или цивилни лица со вперени пиштоли директно во возачот и во сите четворица вперени беа пиштоли. Ние, да ви кажам право, јас пошто сум возрасен човек 63 години, 64 години, ја да ви кажам право, мислев дека тоа разбойноштво или некој сака нас да не киднапира во тој момент. Без да размислам за политичките проблеми или политиката, ниту сум смислил дека може нешто такво да не се случи. Со кренати раце сите четворица биле изнесени од возилото и построени, кои че вели дека тие се уште не биле свесни што им се случува, едноставно биле во шок од целата ситуација. Ние излеговме и се построивме, во тој момент се уште не знаев дека луѓето се полицајци. Не натираа да се отстраниме од возилото и одма се изврши претрес на Мерцедесот. Едниот полицаец беше многу возбуден, што дури и рацете му се тресеа. Не најдоа ништо, само пропратни документации и се што побара им дадовме. Бевме легитимирани сите, раскажува Кочев. Исто и второто возило беше прегледано. Нас, да ви кажам право, не претресува како личности, како особи, не побара претрес во нашите джепови, дали носиме нешто, наркотици и слично. Само ги претресува возилата и ние, да ви кажам право, бевме доста возбудени, пошто младото шоферче, а јас малку и постар, сите бевме стресени. Кочев остро ги демантира изјавите на МВР дека тие со возилото се движеле со голема брзина и вели дека движејќи се по булеварот Александар Македонски во Скопје и да сакале да возат со голема брзина, тоа не било возможно од преголемата гужва низ скопските улици. Алфите добиле наредба дека од Кавадарци е тргнато возило во кое има тешко оружје и наркотични средства. Такво нешто ниту сме имале, ниту сме поседувале, вели Кочев. Само 20% од вработените лица ќе го почувствуваат бенефитот од зголемувањето на минималната плата. Со ребаланс на буџетот во државната каса за оваа намена обезбедени се околу 6 милиони евра. Пред камерата на К1 телевизија работниците воздржани велат дека по 6 месеци дали државната помош ќе продолжи или оваа поддршка има врска со предстојните избори. 12.000 денари изнесува минималната плата во Република Македонија. Кожарските текстилните работници со најголема добивка. Зголемувањето, државата ќе го субвенционира. Најавите се дека во првите 6 месеци државата на работодавачите ќе им ја исплати разликата од досегашната минимална плата, која изнесуваше 10.080 денари. Со ребаланс на буџетот во државната каса за оваа намена, обезбедени биле околу 6 милиони евра.
Пред камерата на К1 телевизија работниците воздржани. Велат што по 6 месеци, дали државната помош ќе продолжи или оваа поддршка има врска со престојните избори. Работодавачите пак велат дека законската обврска ќе ја испочитуваат. Очекуваат поддршката да продолжи во наредниот период. Доколку ја немаат, не можеле да гарантираат дека ќе нема намалување на бројот на вработени. Досега минималната плата во Македонија беше 10.080 денари. Сега со новото покачување с големен личен доход, дома ќе однесат околу 130.000 работници, или 20% од вкупниот број на вработени лица. Законот за минимална плата беше изгласан во Собранието на Република Македонија оваа недела. Според објавите на Државниот завод за статистика, прометот на индустрија во јули 2017 година во однос на јули 2016 изнесува 97,5%. Прометот пак остварен на домашниот пазар во јули 2017 во однос на јули 2016 бележи опаѓање од 3,0%. Прометот на индустријата во јули 2017 година во однос на јули 2016 изнесува 97,5, објави Државниот завод за статистика. Прометот во индустријата остварен во домашниот пазар во јули 2017 во однос на јули 2016 бележи опаѓање од 3%, додека прометот остварен на странски пазари бележи опаѓање од 2,4. Според податоците на статистика, гледано по сектори, прометот во индустријата во секторот рударство и вадење камен во јули 2017 во однос на јули една година порано бележи опаѓање од 11,2%, а во секторот преработувачка индустрија бележи опаѓање од 2,2. Според главните индустријски групи, прометот во јули 2017 во однос на јули 2016 бележи опаѓање кај капитални производи за 0,7% и нетрени производи за широка потрошувачка за 11,3%, додека пораст бележи кај интермедијарни производи, освен енергија за 3,6% и трајни производи за широка потрошувачка за 6,4%. Индексот на прометот во индустријата во јули 2017 во однос на јуни 2017 изнесува 90,9, додека во периодот јануари-јули 2017 во однос на периодот јануари-јули 2016 изнесува 107,4. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата со порака до возачите. Ековозење за почиста средина и побезбеден сообраќај. Оттаму потенцираат дека со ековозење потрошувачката на гориво може да биде намалена и до 30%. А исто така и сообраќајните незгоди на патиштата може значително да се намалат. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата со порака до возачите. Ековозење за почиста средина и побезбеден сообраќај. Според Советот, со промена на навиките на однесување во сообраќајот и со промена на техниките на управување на моторното возило, може да се заштеди горива, да се заштедат средства, да се заштити животната средина и да се направи патниот сообраќај да биде побезбеден. Имено се советува загревање и стартување на моторот на возилото, со што ќе се заштеди гориво и емисија на штетни гасови. Правилно менување на брзините. Возење со константна брзина на движење и растојание помеѓу возилата. Правилен товар, односно, првенствено во внатрешниот дел од возилото. Додатните помошни средства на покривот ја нарушуваат неговата аеродинамичност, ја зголемуваат безбедноста и ја зголемуваат потрошувачката на гориво. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата советуваат да се проверува притисокот на гумите, да се планира патувањето и да се избегнува патување во делови на денот каде делови од патот се со најголем сообраќаен метеж. Ке се заштеди на гориво доколку се вози со затворени прозорци. Возилото треба редовно да се одржува, порачуваат од Советот. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата
потенцира дека со ековозење, потрошувачката на гориво може да биде намалена и до 30%, а исто така и сообраќајните незгоди на патиштата може значително да се намалат. Едно лице е тешко повредено во сообраќај на несреќа која се случи ноќеска на регионалниот пат Свети Николе Пробиштип во близина на село Немањици. Министерството за внатрешни работи информира дека 45-годишниот НС од Штип, управувајќи го патничкото моторно возило Сеат Толедо со струмички регистарски ознаки, изгубил контрола над возилото и излетал од патот пошто се превртел. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил со патникот 34-годишниот СС од Штип, кој е задржан во Штипскиот медицински центар за понатамошно лекување. Увид на местото на несреќата извршила екипа од полициска станица Свети Николе. Продолжуваме со вести од Македонија. Продолжената политичка криза и нанесе сериозни штети на македонската економија и тешко дека ќе постигнеме некаков раст оваа година по падот во првата половина, изјави гувернерот на Народна банка на Република Македонија Димитар Богов во интервју за Ројтерс на маргините на конференцијата на гувернерите на централните банки одржана во Сарајево. Тој нагласува дека имајќи предвид оти во првата половина од оваа година, македонскиот бруто домашен производ забележа пат од 0,9%. Би бил среќен ако оваа година ја завршиме со позитивен економски раст, рече Богов. Британската агенција подсетува дека македонската економија лани оствари раст од 2,4%, но во вториот квартал од оваа година бруто домашниот производ падна за 1,9%, што е негово прво намалување од 2012 година. Богов во интервјуто натаму наведува дека македонската економија следната година може повторно да бележи раст доколку се стабилизира политичката ситуација. Богов очекува владата да продолжи со фискалната консолидација со цел да го стабилизира буџетскиот дефицит, кој се проценува на околу 3% за оваа година. Според него, по тригодишната дефлација се очекува годинава инфлацијата да достигне 1,3%, а во 2018 година се предвидува нејзината стапка да изнесува 2%. Комисијата за заразни болести прогласи епидемија на морбили во делови од Скопје. Епидемијата е прогласена на подрачје на Газибаба и село Кондово, откако се појавиле случаи на заболени од ова опасно заразно заболување. Заболени се 5 деца, 4 од нив се од Мађари, а една од село Кондово, и кои веднаш се хоспитализирани и сместени во карантински соби. Три од заразените лица се на возраст под една година, а две на возраст од 9 до 11 години. Председателот на Комисијата за заразни болести вели дека причината за алармантност за оваа состојба е тоа што изминатите неколку години морбили во Македонија не се појавиле. Во текот на вчерашниот ден, превземени се превентивни мерки и се врши вакцинација каде и живеат заразените лица. Вакцинацијата е извршена кај околу 100 лица, од 6 месеци до 60 годишна возраст. До граѓаните се испраќа апел да не ја одложуваат вакцинацијата бидејќи малите сипаници може да предизвикаат сериозни компликации, па дури и појава на смртни случаи. Во Македонија, последен пат забележана е појава на морбили во 2014 година, кога имало пријавено 110 случаи. Земјотресојачина од 5,9 степени по Рихтер го потреса подрачјето кај западниот брег на Мексико, соопштуваат од Пацифичкиот центар за предупредување на цунами. Епицентарот на земјотресот бил во мексиканската држава Чиапас. Земјотресот со јачина од 7,1 степен по Рихтер го стресе Мексико Сити на почетокот на неделава, при што загинаа најмалку 307 лица. Вести од светот во продолжение. Околу 61,5 милиони германци со право на глас денеска се изјаснуваат на изборите за нов состав на долниот дом на федералниот парламент, Бундестагот, од што ќе зависи кој ќе раководи со земјата во следниот период. Изборите во Германија со внимание се следат во целиот свет, а пред се во Европската Унија, имајќи предвид дека според многумина, Берлин е последниот бастион на одбраната на Унијата, па тоа кој ќе раководи со германската влада, ќе има влијание врз целиот европски блок.
Последните анкети на јавното мислење предвидуваат убедлива победа на конзервативниот блок предводен од германската канцеларка Ангела Меркел, кој го сочинуваат Христијанско-демократската унија и незината баварска сестринска партија Христијанско-социјалната унија. Околу една третина од германските гласачи во една анкета минатата недела признаа дека останале неодлучни за кого да гласаат. На само неколку дена пред изборите, со што природата на идната коалициона влада ја прават клучно прашање пред гласањето. Повредени се 6 лица во неколку напади со киселина во областа околу еден трговски центар во источен Лондон, соопшти полицијата. Нападот се случил во близина на центарот Стратфорд. Еден човек е уапсен под сомнеш дека предизвикал тешки телесни повреди, се додава во соопштението. Во меѓувреме, сведоците за медиумите рекоа дека виделе група луѓе што се расправале, а потоа најмалку една жртва чие лице изгледало изобличено од изгореници од киселина. Во Обединетото кралство во последниве години има зголемување на бројот на нападите со киселина, поврзани со грабежи и судири на банди. Во јули владата најави построги казни за напаѓачите. Денес имаме умерено облачно време со сончеви периоди со максимална дневна температура до 28 степен. Кон крајот на денот и во текот на ноќта зголемена облачност, во западните делови ќе има и локален дожд, кој во ноќните часови ќе се прошири на повеќе места. Локално врнежите ќе бидат пообилни, особено во југозападните делови, соопштуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. И во текот на утрешниот ден ќе имаме повремени врнежи од дожд кои ќе бидат повеќе застапени во западниот и југозападниот дел од земјава. Локално се очекува да наврнат 15 литри на метар квадратен. Потоа во следните денови врнежите ќе бидат со послаб интензитет и локално застапени. Температурата на воздухот ќе биде релативно ниска за овој период од годината. Метеоинформациите се последни во информативното издание на дневникот на Кајден телевизија. Јас ви благодарам што и овој пат бевте заедно со нас. Останете и понатаму со Кајден. Пријатно.